Извршниот комитет на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ побара амнестија за сите вклучени во нападот на собранието од 27 април. Соопштението, раскажано накратко, е: ако ќотекот е од рајот излезен, во собранието не влегоа насилници, туку ангели. Како што пишува во барањето на ВМРО-ДПМНЕ, ова е само еден чекор за помирување и стабилизирање на напнатата состојба во Македонија. Според нив, по ова би следувало интензивно дружење на нападнатите и напаѓачите, со цел тие да си простат и да си заборават. Како што наведуваат, многу полесно ќе беше да заборават доколку стативите од камерите со кои удираа кај некого причинеа амнезија, но тие сметаат дека и овој предлог е добар. Од СДСМ пак експресно го одбија предлогот, велејќи дека се на власт и немаат време за дружење.